моментално се наоѓаме во дворното место на црквата Свети Ѓорѓија во село Станица Зеленикова. И тука сме со Чичко Груевски Трајче, Трајко, кој што е мој соговорник за денес и ќе ни каже сите информации поврзани со верата, религијата, начинот на кој што луѓе тука ги практикуваат тие две нешта и како и на што луѓето се поклонуваат и како се иде во црква, која е Српска слава, сите работи. Добар ден. Така, добар ден, добре дошли. Добро ве нашле. Чичко Трајко, кажи ми, која е Српска слава на село Станица Зеленикова? Овде е Српска слава Ѓурѓовден. Ѓурѓовден, Свети Ѓорѓија црквата да се вика. Кој ден се слави? Се слави тоа на 5-ти навечер према 6-ти. Овде се прави. Мај? Да, мај. Так. Овде се прави вечера према 6-ти. Вечера црквата, народ овде, музика има. Тоа сака да прашам се, панаѓур се спрема ли, доаѓаат ли со тезги, се продават ли? Тука се готви. Се врти ли оро? Около цела ноќ, цела ноќ до сабале. Так. Се игра овде. Так. И има ли нешто интересно специфично како бирање на кум, на кој начин, како се доаѓа до јадењето? Што се дава за јадење вообичаено? Јадењето вечерта не се бира кум. Вечерта само кој сакат, јадење се прави тоа вечера и се игра и се весели. А за кум другиот ден на 6-ти. Така. Тогај доаѓаат тука во онакото салата. Така, во трапезаријата. Трапезарија има кој сака за да биде кум, доаѓаат, а и кум тука прави јадење, си донесува, јадење, пиење. А претходниот ден на јадењето од каде? На 5-ти се прави од црквата го прави тоа. Од црквата се прави тоа. Наречен, а на 6-ти кумот? А на 6-ти кумот си донесува, што има, тоа си донесува и он. И кој милува, си седнува и ги поканува кумот, седнуваат, си пијат, си јадат, си се гостуваат. Си уживаат, си уживаат. Си се весело. Токму да. Така, кажете ми вака сега, пошто на 6-ти, на 5-ти вечерта се слави, ајде за 5-ти, ама на 6-ти денот, кој ќе биде, Ѓурѓовден, се слави до некое време во црква, па после тоа си иде во домовите, се чекаат гости или нема чекање на гости? Сите Осабале, гости во црква се. Осабале си доаѓаат, религијата која се прави тука, секој си доаѓа у црква, си се почастува, што викаат, и се прекрстува, и кумот ќе заврши, и кој ќе се јави за кум? Исто и тој ќе ги подари луѓо. И после секој си одат дома, си чекаат гости дома. А од Сабајле доаѓа попот, држи божествена литургија. Колку луѓе се присутни од селото? А тука има доста, по Сабајле тука има околу, може да речам дека 100 души, ако не. Так. Доаѓа си. Од секоја фамилија мора да има по еден представник. Од секоја фамилија си, па слава, селска слава, и од секоја куќа мора да има човек. Ама нормално си е тоа, него. Ние да прашаме, пошто ќе не гледаат, ќе речат како е у село, у Станица Зеленикова, у селото. И сега, кога ќе се заврши со кумот, ќе се заврши со бирање на кумот, сам се пријавува, заврши на 6-ти, нели, си отидете по дома. Кога се отиде по дома, со што се чекаат гостите? Прво, колку гости доаѓаат? Колку гости имате вообичаено по фамилија? И колку има на цело село? И со што ги чекате? Па што се згодило, тоа си прават. Важно, ако се погоди мрсен денот, мрсно се готви. Така. Месо, јагне си колат, некој јариња колат и така, месо мора да има, так, ако е мрсно. И секој си слави дома. Гости од овие села што не слават, доаѓаат сите тука. Така, па да има кој да виде сармата. Така јагнешко, е, кој ќе јаде тоа месо. Да ви спие виното. Така, така си е. Во однос на црквата Свети Ѓорѓија, дали тоа е единствена црква во атарот на село Станица Зеленикова или постојат повеќе цркви во атарот на селото? Во атарот на Станица Зеленикова има две цркви. Ова и една Свети Велиден. У долот таму, ама таа црква после е градена, се мијева таму, сефте беше као водич таму, лекоидна вода. Света вода? Света вода. Зашто таму помагаше таму водата? Луѓето се мијат од очи, од нешто, падавини, тие работи тоа. Так. И тука се мијат на Велиден и по тоа стана црква. Се ја изгради човекот од народ за народ. Се изгради таа црква. Так. И имате сега две цркви.
та, тамо се слави на Великден. Так. А овде на Ѓурѓени. И сега може да речеме дека две цркви во овој атар, две се цркви. Манастир нема. Манастир немаме тука манастир. Така, а во врска со црквата Свети Ѓорѓија каде што во моментот се наоѓаме, од кога е изградена? Оваа црква е нова, не е одамна изградена. 74-та е почната така за да се гради овде. Так. А 78-ма е осветена. Пуштена во употреба. Така. Е. Значи 41 година. Така е. 42. Па млада е. Затоа... Млада е, ама не, има и цркви кои што се со по 10 на 15 години, затоа ви кажувам, не е ни млада, ама не е ни стара. Млада, али така е. Така. Так. Како се населуваше народот од соседно село Градовци, се викаше. Так. Ние сите сме отаде, ако може да речам ја тоа да го кажам. Така, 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 слободно. Сите, како се населуе од 50-те години наваму, се населува сите овде у станица Зеленикова, некој редко у Зеленикова, баш у селото Зеленикова. Како се населуеше и сега гробишта немаме. Ги носеа у Градовци луѓето. Так. Некој у Градовци, некој у село Зеленикова. Меѓутоа, селаните се собираат, вака не бива. Мораме црква да градиме овде. Так. И кај ќе биде, што ќе биде, најдоа едно... Наричато тука на убо на височинка. На високо место, да не смета на никого тука. Так. И се согласива тука, овде ќе градиме. Па убаво место сте одбрале, убаво ви е позиционирана и црквата. Имаше... Кажете ми вака сега, дали тука... Организатор, ако може да кажам, слобода, имаше слобода. Да, организатор Тран, се викаше и Мијелје, двајца ги пишува тука. Значи, со тие доброволни прилози, све е ова градено. Со од селаните за селаните. Од селаните за селаните. Кој со пари, кој со работа, кој сака, тоа е изградено, све е доброволни прилог, така може да речам. Так, так, так. Е, тоа е. Мене ме интересира, бидејќи ми спомнувате дека е единствена била главна црква, единствена црква, селска црква тука. Дали тоа значи дека ако имаме венчавки, ако има крштевки, се случуваат тука? Како да кажам, нема тоа. Ги носат све у драчо, успат на таму, у драчо, некој у Скопје. По пат ќе го прекрсти, ајде, ајде, на брзинка и... Че се венчаат таму, овде нема. А зашто тука не? И па, и зашто? Отпати ми е место и неќе се, така, почнале и така водат. Така е цело време на назад? Па цело време. Цело... Тука нема венчавки, тука нема крштевки. Дали има две-три овде венчани? Другото, се се у град. Све тамо ги носат. Па вие сте близо град, бе, вие живеете градски живот, вие сте, како да ви кажам, полуграѓани, полуселани, вие не се чувствувате. А има ли луѓе, еве, која сме ке тоа, си се занимавате со ние земјоделски работи, си терате земјоделие, си терате чување стока, си терате сите работи како во секое село, ама близината на градот си го прави своја? Како да речем, повеќе земјоделци више нема, отидоа земјоделците. Повечко е ова подрачје овде, све на работа. Си одат на работа, автобус имаат, превоз имаат, воз има овде, со коли си одат. Обезбедени сте? Обезбедени, со све се обезбедени. Так. Мене ме интересира, 74-та почната се гради црквата, 78-та завршена. Така. Дали тогаш е направен иконостасот натре? Па тогаш е правен. А фреско живописана од натре, цртана е со фрески? Па пишана е 78-та, тога е... Све е средено тога? Натре, да. И так. Тога е отпуштена на погон. Супер. Како што знаете, сега иде оној момент кај што ја ме поканувам заедно со Чичко Трајко да влеземе внатре во црквата Свети Ѓорѓи во село Станица Зеленикова и да ги видиме убавините со кои што располага црквата, иконостасот колку убав, фреско живописана колку убав и се разбира да се крстиме, да си оставиме по една паричка, да си запалиме свеќи и сите ништо како што треба кој се влезе во Божји храм, нели? Вие по нас и продолжуваме. Thank you.
како што може да се види, значи мое село во акција, ние не престануваме, цело време сме на терен и таму кај што е најинтересно. А во моментот верувам дека сите знаете кај се наоѓаме, кај Софронија на маса. Токму така. Не сте сгрешиле, сте научиле. Се наоѓаме во домот на фамилија Димишковски, беа доволно фини добри, која дојдовме тропна. Добар ден, добар ден. Како се шопрајте? Може, повелете, повелете. И Миланка Димишковска е мој соговорник. Кај Софронија се разбира во вашето домаќинство, кај Софронија на маса, кај што обичаено практикувате. Да јадете и кај што си ги храните и душата и сите сетила за мирис и вкус. Прво, добар ден. Добар ден. Добро дојдовте. Добро ве најдовме. За сега прекрасно се чувствуваме. Во село сите пријатни, фини, расположени, добронамерни, што ме воодушевува мене. Една работа која што ја носам со себе, која се враќам од селските средини, е добронамерността и финоста на луѓето кои што ги среќаваш. Пријатноста, за разлика од тоа по градските средини, или знаеме тоа. Меѓутоа нема да го коментирам. Ние сме тука за убави работи. Првично, верувам дека ти си домаќинка повеќе од 20 години и дека ти се грижиш за сите ке тебе дома да бидат најадени, стокмени, сите со сите нишани и успешно водиш домаќинство повеќе од 20 години. Тоа што мене ме интересира е бидејќи ми спомна дека Чичко Трајч ми спомна дека селска слава е Ѓурѓовден, дека да. На 5 се слави во црквата, а на 6 сите се славите во домовите. Во обичаено паѓа да биде мрсна, според тоа што ми каже Чичко Трајч. Меѓутоа знае да падне и посна. Што е тоа што со што ги пречекувате вие гостите, кои ќе дојдат кај вас во вашиот дом и колку вообичаено имате гости? Па пред се, да почнам со гостите, со бројката, па имаме негде 2-30 луѓе. Ручекот, ако е мрсно, значи се прават печења, сарми мрсни, салати мрсни. Има ли нешто што може да одвоиш од сите тие рецепти мрсни, што тебе ти посебно остава впечаток или без што не можеш да замислиш слава да помине? Па, погачи правиме, кифли. Доброто, погачи, кифли. Дали правиш од тие големите погачи, високите, што се да. Наредени, како везени, накитени? Да, правиме. Се прават и такви погачи. Се става све на маса, значи. Така речено сервирано. Така. Дали во минатото во село Станица Зеленикова имало обичај да се прави јанија или манџа за слава кој се причекува од гостите? Да. Значи порано се правеше првен супа. Да. Значи супа обавезно се правело супа. Значи доаѓаат гостите, пробуваат од пшеницата, си седнуваат сите да. И му носиш супа. Супа. Мислам салата со ракиичка тоа. Така, после тоа. Ручекот првен супа. После супата, значи ако е зборам само ако е мрсна славата така, супа, така, така, после слава. После супата се става печење, се става гравче, тавче. Ама го ставаш на купа секој да си земе колку сака или има како порција на реда? Некогаш и порција, тањер на секого, да. А повеќето сега на маса. Се реди даска, па кој што сака да. Некаш. Така. Полесни за домаќинката да не му слуга, да. Полесни за тие што јадат да не се срами ако сака репет или така, да се каза. Така, така. Тоа што ме интересира е поврзано со Станица Зеленикова, со селото, е има ли некаков рецепт кој што за овие години како домаќинка си го усвоила или си го приметила или си го видела, а е специфичен го има само тука? Па вака, јас родена сум во Градовци, тоа е нам Зеленикова, од таму, значи ми останало од мајка ми, од баба ми, од свекрва ми, пита. Значи таа пита се со печени кори, посебна таа се прави за бадник. Така. Значи, зошто ја правиме и некош кој ни се јаде, меѓутоа, посебна зошто? Затоа што корите се печат на плотна од озгора на шпоретот.
Ај значи... почни вака се целосно рецептата, да, пошто не гледам доматинки кои што так, може так, не да, знаат крај некој... со крај да врзе, едно лепче така, не знаат да замеси. Може некој ќе си направи, да. Така, за да може да направат, значи да направат репликација значи, на ова так, дома. Так. Идеме кило брашно, колку вода, колку сол, так, колку шекер. Значи вака, еве со кило брашно, ја толку ја правам, со кило так, брашно ставам еден едно лажиче шекер. Така. Ставам едно филџанче зејтин и две лажички сол, кафени лажички так, зборам и тоа се замесува. Значи се замесува средно тесто, тврдо, не тврдо, так, не меко, значи средно така. И се дели на мали топченца. Колку топчиња правиш? Па јас отприлика негде околу 25. Ова со 25 кори? Не. Добре, значи, што со кило брашно повеќе топчиња. Так, значи за две пити, да кажам, так, за две пити. И е, сега после... ги расукуваш топчињата, кора, и се пече на плотната на шпорето до згора. Значи, колко, не много, прво го бираш да, тавчето и гледаш да ти биде кората према, колко тавчето. Према тавчето, да, да. Ама да биде при тоа тенка. Да, тенко се сука. Не скрос многу као тегната пита тенко, него... Добро, и сега ја тога, те прашувам следното. Ја сукаш кората, добиваш округла кора, колку тавчето. Взимаш ја ставаш на рингла, да, се подпекува малце, добива онакви као точки, кафе, авкасти. Малку така, така, да, да. И што правиш после сето внес? Откако ти ги испечеш сите кори... А си... сите ги печеш одеднаш? Одеднаш сите можеш да ги испечеш. И ги ставаш на куп. И ги добро, ставаш во кеса да бидат меки, да не се пресушат. Така. Е, после доаѓа процедурата за редење питата. Со колку кори ја правиш оваа пита? Значи, ова ми е со 12 кори, толку так, ми собира тепсијата. И како иде редењето? Е, редењето иде вака. Се, оваа пита може да се прави посна и мрсна. Значи, посна так, со зелка, а мрсна со сирење, со урда, со так, кој со што сака. Е, сега редиш кора, па ставаш... филот, да, па кора, значи на секоја кора попрскуваш со зејтинче. Се става кората, попрскуваш така, со зејтинче, да, ставаш филот. Да. Следната кора исто, исто да прскуваш. Исто така, освен најзгорната кора, кора, да, ја попрскуваш со зејтинче и ја ставаш да се пече. Ги сечеш пред да ги печеш не, или откако? Не, се сече откако ќе се испече. Колку време ти треба за да се испече? Едно, затоа што корите се веќе подпечени, значи негде 15 минути. Ама на дрва мора да биде или може во електричен? Па не може и во електричен. Во електричен, значи на так, 200 степени, едно 15 минути так, да се зацрви. Ова е специалитет кој што ти од градовци, од мајка, од свекрва, од баба, баба да, го имаш... Го имам сочувано. Воспремено, да, и примено, да, научено и го практикуваш во твојата фамилија, так, го јадете еднаш годишно. Да, на бадник. Да, на бадник е највкусна. Може, значи, и понатака да се спрема. Обично зимно време се спрема, затоа што се горат огините. А летно зошто? Време... Зошто на шпоре се подготвува? На плотна, да. Так, значи, так, летно так, време е жешко, да. И нема так, таков вкус. Не знам. Так. Мене ме интересираше друго. Ти како... кога си била млада невеста, кога си била девојка, кога требало да се омажиш, си дошла во... куќата каде што сега во моментот живеете со Живко. Кажи ми, дали пред да дојдеш како невеста во домаќинството, си имала усвоено одредени знаења во однос на сукање, во однос на изработка на пита, баница, кора, зелник, како се прави, што се прави? Си го имала тоа како знаење од мајка, од баба или нешто си имала научено, па нешто свекрва ти те научила? Па вака, значи мајка ми доста добро сука, так, значи сум примила и сум се научила од мајка ми, меѓутоа нешто и од свекрва ми сум попримила, пошто свекрва ми беше србинка и така да некои рецепти српски сум ги научила од свекрва ми. Не може, значи тоа, ако не се умеше нешто српско, да има нешто не, малку помрсно да биде денето, така, малце повеќе на месо да влече, тоа... Така, така. И значи, можеме да кажеме јавно дека свекрва ти тефтерче со рецепти, повели Миланка, ова за тебе и терај се ти домаќинство, па да видиме так, како ти ќе сукаш. Так, так.
Второ нешто што ми привлече внимание на маса, на софра, е ова што е во стаклениот сад, што не можам да го дефинирам. Ти ми кажа дека е... Што? Тоа е мусака, меѓутоа мусака на понеков начин не е она класична мусака што се прави. Како што се јадете вие дома, ке вас у домаќинство. Так, так. Е, сега ова мусака... Значи, со кеофтен да се прави, исто со нормално мелено месо и компир, меѓутоа, наместо да се распореди месото, се прават кеофтенца. Е, сега компирот малку се обарува и на кришки се сече, се поставува одоздола, па кеофтенцата, бешамел сос и одозгора кашкавал, се подпекува. Тоа е тоа рецептата. Како што е стаклениот сад, ставаш одоздола кругчиња компир, да. Ставаш од страна кругчиња да. Компир, ги ставаш чофтенцата и одозгора сипа. И измеѓу чофтенцата се става исто... Компир? Да. Компир и после тоа сипаш одозгора бешамел сос да. И му рендаш кашкавал. Кашкавал чигорел. Додека те држат раца, додека не почне да се треса. И после тоа викаш, спремно е. Да, да се става. Колку време се подпекува, се крчка? Па едно 10 до 15 минути преку сила, значи. Додека малце да добие. Малку да добие боја. Златно-жолта боја. Што да ви кажам, и сега дојде оној моментот кај што сите вие знаете, она познатиот момент кај што ја како познати штафџијам, морам сето ова да го пробавам во име на вас. И вие малку ќе гледате, ние малку ќе каснеме. Миланка ќе почне да подготвува да ни става во тањер. Од се процедурално и да не бегате, затоа што репортажата не завршува тука. Имаме малку пробување, па и одјава имам спремено за вас, нели? Со сите нишани, секако што треба. Ние продолжуваме. Еле, сега попитавате, ќе прошу. Нормално, нормално. Јас сакам едно такво парче, од едногодишната пита. Благодарам. Запробаме, дали за тебе да ставам? Да. Ја сакам и од ова што е во стакленија сад. Мусаката на не нормално. Да наздравиме. Да наздравиме, се разбира. Ајде наздравје, ова е домашно вино. Така. Од Зелениковскиот крај. Од Живко. Да. Мора да го фалиме. Наздравје. Сте дошли ви. Е, па, знаете како што поминува времето. Полека одминува денот, така и ние мораме полека да се прибираме на ке дома, за да може да се спремиме, да се одмориме, да си ги собереме силите и да ги обновиме за некоја следна селска авантура. Овој пат, ова репортажа беше за село Станица Зеленикова и видовме се што интересно, се што беше убаво, се што беше пријатно. Мене и понатаму продолжувате да ме гледате сонцето додека заоѓа како ми блеска во лице и ја носам капа, ама верувате на минус 4, 5, 6, 7, 8 степени ме штипе на ушињата и на носот. Како што може да видите, јас си најдов слива на тука една необработена нива во Станица Зеленикова. Сега може ќе обработиме нивата, може не. Тоа останува да дознаеме. Тоа што може да го повториме и да го резимираме е дека 1400 жители на 220-230 метри надморска висина, околу 290 горе кај црквата, Саска Слава, Ѓурѓовден, имаат стока во село, околу 50 на кози, нема нешто повеќе да се чува. Да не се гибаме се, знам, да не се чапкаме после. Тоа што е интересно е дека се облизина на 150 метри до 200 од реката Вардар, поминува покрај селото, имаат
1400 жители, 300 домакинства. Интересни овој работи. Во секој случај се поминуваат тубаво, посебно за Ѓурѓовден, ама го слават и Великден. Јас би завршил сега со едни зборови мудри од мели, помудри и попаметни луѓе од мене. Доколку сакате да идете напред во животот и сакате да направите нешто, прв чекор или прво нешто што треба да направите е од вашите животи да ги тргнете сите оние негативности и сите оние негативни луѓе. Штом ќе го сторите тоа? Ќе почнат повеќе насмевки да се полуат на вашите лица и деновите ќе бидат посретни и порадосни. Имајте убав среќен ден денес, бидете насмеани, весели и радосни. Не заборавајте, јас сум Томче. Побарајте на Facebook за да може да ни кликнете лайк и да го потврдите тоа што го мислиме, дека ви се допаѓа тоа што го работиме. Зар не? Од мене поздрав и се гледаме во некоја следна селска авантура.